Агенцијата за млади и спорт започна со имплементација на проектот Младинска картичка, кој нуди попусти за млади од 15 до 29 години во разни области кои се од интерес на младите и, нели, се дел од секојдневието на еден млад човек. За таа цел, како општина Делчево упатуваме апел до сите правни субјекти во општината да се приклучат во проектот преку своја понуда за попусти за младите и да придонесат во крајната цел на овој проект, а тоа е подобрување на младинскиот стандард и зголемување на можностите за младите на локално ниво. Правните субјекти имаат можност да одредат своја понуда за попусти на младите и да ја презентираат преку оваа младинска картичка, со што очекуваме дека ќе успеат да се промовираат и помеѓу младите на локално ниво, но исто така и помеѓу сите млади корисници на картичката. Картичката овозможува директен контакт на компаниите со младите и претставува можност за компаниите да ги промовираат своите услуги и производи помеѓу оваа категорија млади, а уште еднаш ќе повторам, тоа се млади на возраст од 15 до 29 години. Во оваа прилика сакаме да потенцираме дека овој проект, оваа младинска картичка, ќе овозможи финансиско олеснување за младите и се разбира голем број поволности и бенефиции во нивното секојдневие, што очекуваме дека ќе придонесе во подобрување на животот, начинот на живот на младите, за што ние како општина континуирано се залагаме. Правните лица кои се заинтересирани да се вклучат во проектот и да добијат повеќе информации за можноста за воспоставување на еден партнерски однос со Агенцијата за млади и спорт во врска со овој проект, можат да се обратат до општина Делчево во Општинскиот центар за услуги најдоцна до 10 април. И еве уште еднаш ги охрабруваме правните субјекти да се приклучат во проектот и да дадат свој придонес во креирањето на алатка од која најголем бенефит ќе имаат младите луѓе во Делчево. Па мислам дека тоа е одлична шанса ние младите да зашпараме некој денар, затоа што не секогаш во секој момент нашите родители не се во можност да ни дадат колку што ќе ни биде потребно. Мислам дека тоа е одлична идеја. Каде најчесто вакви попусти ќе бидат потребни според вас? Но што најмногу имате потреба? Па, според мене најмногу по кафичите и тоа е. Дека Делчево е град на текстилот, па со овие картички ќе има можност да дојде до намалување на цените и тоа ќе биде од голема корист за децата.